Под мотото «Бидете ловец, а не плен», BMW го представи своето шесто спортско корисно возило. Името му е X2, а поставен е на иста основа со мини Countryman, но сепак извршени се доработки во подпирањето и амортизацијата за да се запазат генетските предиспозиции на возните својства на синобелиот баварски пропелер. Доаѓа со бензински и дизел мотори, а поради популярноста на дизелите во Македонија, ние го имаме на тест моделот со 2-литрен турбодизел мотор од 190 конски сили, впарен со 8 степена автоматика и се разбира погон на сите тркала. Но, пред да го возиме, да видиме што се случува со дизајнот и просторот во внатрешноста. Целата внатрешност на BMW X2 делува племенито. Иако пропорциите се помали и потесна е од BMW X1, оваа внатрешност делува многу по-спортски. Ја имаме на тест изведбата M, односно пакетот на опременост M, кој содржи алкантара кожа во комбинација со текстил, но и многу интересни детали во внатрешноста. Например, сите штепови во внатрешноста имаат жолт конец, направени се со жолт конец, па така да сите делови кои го имаат, ја имаат оваа интервенција, делуваат многу возбудливо. Исто така, возбудата е апострофирана и со амбиенталните светла. На возачкото седиште се забележува дека ги имате сите необходни инструменти, но и ергономија за возење. Амбиентот во внатрешноста е извонреден, но и кога ќе се смести возачот во своето седиште, нема поголеми ергономски предизвици. Се е на дофат на раката и се е лесно да се најде, било во менито на борд компјутерот или пак на големиот дисплеј во боја, каде што се отсликува прецизната навигација. Во оваа изведба која носи ознаката М, има и прекинувачи за менување на брзините зад воланот. Инаку, според позиционирањето, во самиот почеток, кога беше и најавено представувањето на овој модел, маркетерите на BMW не беа најсигурни каде би го класифицирале. X1 е веќе класифициран како конкурент на Audi Q3, но и на Mercedes GLA. А според димензиите, X2-ката остана да виси некаде во просторот. Но снаодливите баварци веднаш измислија нов конкурент на овој нов производ, а тоа е Range Rover Evoque. Сепак, мислам дека Evoque е многу по-комотен и многу по-култивиран во својата цена. Оваа изведба на X2 се продава за 64.700 евра. Да, добро ме слушнавте. 64.700 евра. За тие пари несомнено е дека можете да купите BMW од серијата 5 или пак X3. Но сепак ова е нов производ и баварците сметаат дека треба да немилосрдно да го наплатат. Сепак цената не е тресната од ракав, онака паушално.
Направени се прецизни пресметки и споредби со конкуренцијата, па така да X2 како сосема нов производ може да се наметне на пазарот и да ги задоволи барањата на рафинираните купувачи. Што се однесува до рафинираноста, во X2 ги има сите оние препознатливи атрибути на марката BMW. Управувањето е извонредно. Морам да напоменам дека звучната изолација е многу добра, иако при форсирање продира звукот на дволитарскиот турбодизел мотор во внатрешноста. Во оваа цена има и панорамски покрив, како и извонредниот 8-степен автоматски менувач. Оваа комбинација на дволитрениот турбодизел и 8-степениот автоматски менувач дава не само добра перформанса, туку и зачудувачка економичност. Јас со X2 поминав повеќе од 500 км и забележав просечна потрошувачка од 6,9 литри, што мене, да бидам искрен, ме импресионира. Но има и работи кои импресионираат, а се вон видното поле, но се чувствуваат. Како е, например, седиштата кои имаат спортски облик, но во ниту еден случај не ме замораа, ниту пак ми правеа проблеми при седењето. Едноставно се чувствувате како да сте гушнати и во свиоци и при поголеми брзини телото останува на својата позиција. BMW X2 не е совршен автомобил и ги има сите недостатоци кои имаат и останатите модели на баварскиот синобел пропелер. А што се однесува до мене, тоа е отсутството од можноста да се намести висината на сигурносниот ремен. При возење на било кој модел, бидејќи моето седење е на најниската позиција, се чувствувам при возењето како некој да ми држи нож на грло. Ова е извонредно непријатно чувство, особено кога го имате нон-стоп на грлото сигурносниот ремен. Навистина се чувствувам како некој да ми држи нож под гуша. И тоа е она чувство што ме прави малку нервозен за управувачот на било кое BMW. Но доколку се постави повисоко седиштето, тогаш овој проблем се анулира. Но сепак јас тогаш во тој случај не би седел ниту удобно, ниту правилно. Сепак, на страната на позитивностите има многу повеќе елементи отколку на страната за негативностите. BMW X2 не е возило кое ќе го возите на екстремни теренски услови, но далеко од тоа дека не може да послужи како еден сосема пристоен кросовер, бидејќи има многу добро растојание помеѓу дното на возилото и подлогата. Возните својства, како што реков, се супериорни и наликуваат на лимузините на BMW. Може би и се наметнува прашањето дали јас би го купил овој автомобил. Што се однесува до економичноста, опременоста, изгледот, секако да. Може би малку по-екстремно би се борел за пониска цена. Но, кога би требал да размислам дали би го купил овој автомобил, иако би имал пари за него, би ви рекол не. Бидејќи, како што споменав предходно,
појасот извонредно лошо ми прилега и ми го прави чувството дека имам нож на грло, што е извонредно непријатно чувство додека се возите. Тоа беше се што подготвивме за ова издание на Автомагазин. Срдечен поздрав и до гледање за 7 дена.